Шањето на победникот, еве можност за тоа има Воша, тргнува на дриблинг, Воша и погодува 2-0 на истекот на 90-та минута од овој надпревар. Трет погодок за Арби Воша. Ова надпреварувачка сезона, најверојатно, да не речам и дефинитивно, за победа на екипата на Шкупи. Петта во деветтиот надпревар, трета во четвртиот дома и победа која што Шкупи најверојатно го носи на првото место на табелата во нашата најквалитетна фудбалска конкуренција, затоа што Шкендија и натаму има негатива 2-1 против Гостивар, како што беше и на полувремето, а таму тече 84-та минута од овој надпревар. Ете, се бараше ваква можност.